Со овој закон кој СДСМ ќе го достави во Собранието оваа недела, работодавачите во приватниот сектор ќе можат да ги зголемат платите на своите вработени во износ од 3.000 до 15.000 денари, без да мора да плаќаат придонеси за тој зголемен дел. Придонесите за пензиско, здравствено и социјално осигурување се замрзнуваат на просекот од последните три исплатени плати на работникот. Ова замрзнување важи во период од една година. Кои компании и за кои работници може да добијат ослободување? За работници за кои компаниите исплаќаат нето плата која не е повисока од 65.380 денари, ако просечното зголемување на платата биде 7.500 денари за 400.000 вработени, тогаш вкупното покачување на платите на национално ниво би било 585 милиони евра. Дополнителен приход за граѓаните. Иако работодавачите нема да плаќаат придонеси за ова зголемување, тие сѐ уште ќе плаќаат данок на личен доход од 10%, што значи дека во државниот буџет ќе се слеат 58,5 милиони евра. Нема никакво оправдување зошто ова законско решение не би било изгласано. Ова не е политичко прашање, ова е прашање на животниот стандард на граѓаните.